Благодарам, потпретседателе. Почитувани колешки и колеги пратеници, почитувани граѓани, почитувана колешка Иванка Василевска, од вашето обраќање беше сосема очигледно дека политичките амбиции се пред фактите и вистината. Ќе ви кажам и зошто. Во еден дел зборувавте за земјоделството, па би сакала заеднички да ги погледнеме следниве факти. Заборавате, почитувана Иванка Василевска, дека владата последните години сериозно пристапи кон ИПАРД програмата, верувајќи силно во потенцијалот на земјоделците, но и сакајќи да има подеднаков развој на сите региони од земјата. Република Северна Македонија изминативе години стана лидер во регионот по искористеност на ИПАРД средствата. Успешните земјоделски политики на владата ги потврди Европската комисија и затоа преку ИПАРД 3 програмата земјата доби зголемување од 62% неповратни средства од Европската унија. Од земја која не ги искористуваше парите од европските фондови и ги враќаше назад, кога вие бевте на власт, Северна Македонија ја направивме земја лидер по искористеност на ИПАРД програмата. За нас е многу важно што сето тоа го гледаат нашите пријатели и сојузници од Европа, од меѓународната заедница и затоа добивме нивна поддршка кон градење на економски силна и профитабилна земја, конкурентна на меѓународните пазари. Во ИПАРД 2 програмата ЕУ за Северна Македонија даде 60 милиони евра, за ИПАРД 3 програмата Европската унија на нашата земја ја одобри 97 милиони евра. Тоа се неповратни средства, тоа не е задолжување за граѓаните. Заедно со кофинансирањето од државата и апликантите, вкупната вредност на програмата ИПАРД 3 достигна 210 милиони евра, средства наменети за инвестиции во земјоделството во следните 7 години. Заради поголемиот интерес, реализација на новата ИПАРД 3 програма предвидена и можност за авансна исплата до 50% од финансиската поддршка преку ИПАРД 3 програмата. Колешка Иванка Василевска, знаете што е основен фундаментален недостаток на вашата политичка опција? Тоа е немање на чувство на државност, немање на чувство на грижа кон граѓаните, затоа што вистинските политичари гледаат напред, а вие сѐ повеќе станувате одрон на нашиот пат кон европската интеграција. Благодарам. Контрареплика.